Избори се за Македонија е пораката на така наречениот народен документ кој беше презентиран на 54-тиот протестен марш во Скопје, организиран од Иницијативата за заедничка Македонија. Во новиот проглас се вели дека граѓаните имаат свое народно решение за политичката криза, а тоа е итно организирање на предвремени избори. Организаторите на протестите нагласија дека веќе имаат подготвено стратегија и дека од следната недела активностите ќе ги насочат исклучително кон реализација на нивното барање, односно повикување на надлежните институции да распишат нови предвремени парламентарни избори во земјава, а на кои народот ќе каже не за тиранската платформа. Представуваме граѓанското решение за излез од кризата. Избори за финална победа. Бараме свикување на итна собраниска седница со една единствена точка на дневен ред, прогласување и распишување на предвремени парламентарни избори во Република Македонија. Стратегија имаме, исто како и оперативни, и технички, и тактички можности за таа стратегија да ја оствариме, без разлика на противникот во земјата и надвор од земјата. Ќе отпочнеме консултации со сите релевантни обществени субјекти. Ќе ја побараме и ќе ја добиеме нивната поддршка затоа што имаме благородна цел. Избори. Оваа држава не е лична својна на било кој амбасадор, странска организација, емисар или тесна политична клика. Ова држава е на народот. Избори за финална победа. Толку да не сакаат да го чујат ова, ќе бидат приморани, затоа што тие се соочуваат со народ. Народ кој што си ја сака државата. Си го сака јазикот, си го сака знамето и се додека се чувствуваме загрозени, ние ќе бидеме тука. Во исто време протести се одржаа во повеќе градови населени места во земјава, каде беше прочитан истиот народен документ «Избори се за Македонија».